Петте долго најавувани автобуси вчера беа донесени во Тетово. На примопредавањето градоначалничката Теута Арифи рече дека се работи за капитален проект од голема важност за граѓаните и дека гужвите во сообраќајот ќе се намалат ако повеќе се користи јавен превоз. Апсолутно, сите заедно треба да работиме и да градиме еден заеднички урбан концепт, каде што апсолутно начинот за да се стигне до едно, до друго место е поефикасен, подобар, покоректен, па чак и побрз доколку патувате, значи, со градски превоз. Сметам дека ова е една наша заедничка одговорност што треба да ја градиме и да ја зголемиме и понатаму сите заедно. За набавка на автобусите, општината доби кредит од Светска банка преку Министерството за финансии во износ од 1,2 милиони евра. Одобрени се 1,2 милиони евра за општина Тетово со поволни услови, 13-годишна отплата со 3-годишен грејс период и 3% каматна стапка. Меѓутоа, со оглед на процедурата дека беше конкурентна, транспарентна, заштедени се средства кои беа одобрени за овој проект. Од 1,2, само 720.000 евра се реализирани во целата постапка, согласно меѓународните стандарди за овие автобуси, што значи дека останува дополнителни средства за општината да се искористат во однос на слични проекти од аспект на комуналната инфраструктура и сѐ што значи подобрување на квалитетот на услугите, општинските услуги за граѓаните. Сѐ уште не се знае колку ќе ги чини граѓаните возењето со автобус. Деталите ќе се утврдат на седница на Совет, пошто се најавува дека ќе започне да функционира јавниот превоз преку претпријатието Тетово транспорт. Ние паралелно работиме, значи, со реализациите и на обврските и на формирањето на јавното комунално претпријатие Тетово транспорт. Значи, тие на идната седница на Советот ќе излезат со предлог за плаќањето, нивото на плаќање, кое е хармонизирано, значи, усогласено со законските принципи кои ги имаме во државата, додека за рутата и за сите тие елементи, исто така тие имаат сработено распоред за тоа да може исто така да биде во функција. Од пред два месеца поставени се автобуски постојки на главните булевари во Тетово.